Проблемите на здравството се секогаш топик или на македонски врв. А на овој врв е и нашиот истражувачки новинар, кој повеќе не е анонимен и трпи закани по живот. Но место за паника нема. Веќе му најдовме замена ако тие закани се остварат. Знаете за кој се работи. Панчо Лашазотов. Еден новинар кој што сакаше, но за жал не остана анонимен. Еден соговорник кој што ќе се потрудиме да остане анонимен. И многу непознат. Ова е четвртата или петата епизода на Македонски аутсайдер. Емисија која што разбранува јавноста, народот и течностите во катетерот на Горан од Неготино. Да видиме. Ова епизода ќе биде за една горлива тема, што би рекле екимите пелин тема. Дали постои здравствена мафија, како таа функционира? Ајде да започнеме од почеток. Зошто од 27 години никој не го средува јавното здравство? Видите, тоа е многу едноставно, за да може да функционира приватното здравство. Ќе ни објасните малце подетално? Па нормално. Еве, например, да речеме дека ти си болен, а ти кажам, ми не изгледаш нешто многу здрав. Добро, го бива ли за нешто барем јавното здравство кај нас? Нашето јавно здравство го бива за аутопсија. Исто така, ако е поминат тендерот за материјали за истото, ајде да го испиеш и ова. Шо е се? Ама ова не... На сонце да излезеш ти фали витамин Д. Мувла ќе фати сам подценка. Кажете ми, само имате ли време да се видиме сега? Сега вака да се разбериме, немаш упат. Јас без упат не можам да те примам никако. Сега можам поручек, имам ја ординација. Може да дојдеш. Не е проблем, све ќе средим. Приватно? Ќе се договориме, веќе па лесно. Испи го тоа да не ми приумриш овде сега.